Можно ли изнаоѓање на решение со Бугарија во следните денови до крајот на француското председателство и каква ќе биде судбината на францускиот предлог од како Македонија кажа не, а во бугарскиот парламент доби зелено светло и го услови со 4 барања? Според политичкиот аналитичар Алберт Муслиу, не е невозможно да се дојде до взаемно прифатливо решение, но тоа најмногу ќе зависи од европските партнери и дипломати на Европската унија, на кои, како што вели, од вчера им е појасно што на Македонија и оди во прилог, а што не во однос на бугарските барања. Ја мислам дека не случајно во бугарскиот парламент има расправи и мислам дека е дел од стратегијата нивна за да обстојат на некои ставови, иако председателот Радев укаже дека добар е предлогот, но не е крајна, нели, не е крајна дестинација кон која ти е тежна. И мислам дека вчерашниот став на премиерот Ковачевски малце им ги измести, нели, плановите и стратегиите. Секако основите се тие, дали тоа се нарече француски документ, некој друг документ, мислам дека деновиве ни престои малце поинтензивна дипломатска активност на двете страни. Дека францускиот предлог ќе доживеа одредени измени од првичната верзија, смета и председателот на Институтот за демократија Марко Трошановски. Тој вели дека од исклучителна важност е македонските дипломати да преземат дејствија истиот да не помине доколку се темели на досегашните основи. Верувам дека ќе еволуира со некои мали дополнителни измени. Клучно е истиот да не биде прифатен од останатите земји членки како еден документ во кој што ќе се понуди на Македонија за преговори. Моментот мора да се искористи нашите дипломати, активно преостанатија неколку денови до крајот на Француското председателство да се лобира овој предлог да не помине. И двајцата се согласни дека во следниот период во Македонија евроскептицизмот дополнително ќе расте. Муслиу вели дека тоа се случува со реална причина, но вели Македонија нема проблем со сите земји членки, туку со една држава, но и со едногласноста во носењето на одлуките во рамки на Унијата.